Телевизија Кочани денеска од извори од ВМРО-ДПМНЕ во Скопје дознава дека партијата довербата за претстојните локални избори за градоначалник ќе му ја даде на кандидатот Љупчо Папазов. Неколкуте анкети спроведени меѓу граѓаните во општина Кочани во изминатиот период и меѓу членството недвосмислено покажале дека Папазов ужива голема доверба и дека ги поседува суштинските квалитети да ги добие изборите и да ја предводи општината на патот кон динамичен и сестран развој. Утврдувањето на кандидатурата сѐ уште не е официјализирано, бидејќи ВМРО-ДПМНЕ планира на 15 август да го објави пакетот кандидати за градоначалник во повеќе општини, меѓу кои Љупчо Папазов. Папазов во времето кога ВМРО-ДПМНЕ ја имаше власта во Кочани извршуваше функцијата директор на комуналното јавно претпријатие Водовод. По локалните избори во 2017 година се врати да работи во сопствената фирма Фалкада. По веста за кандидатурата денеска се обидовме да го исконтактираме заради потврда на веста и за првична изјава, при што добивме одговор дека е точна, но и дека е ред прво да се сочека официјалното соопштение од партискиот врв, па потоа ќе следуваат вообичаените контакти со медиумите и директни обраќања во јавноста.